вечерва во 21:20. Зошто дошол? Што сакал од вас? Не од мене, од вас. Што значи сега тоа? Не сум јас неговиот проблем, туку вие и вашето семејство. Точно 5 часот. И се ќе заврши. За тебе бијат камбаните, глувче. Отвратно. Очекувајте ја новата епизода од најновата сезона на Елив и продолжете да ја следите вистинската животна приказна на малото девојченце кое сите го засакавме. Елив. Вечерва во 21:20.